Вкупно 20 случаи на вирусот Западен Нил се регистрирани досега во земјава. Во моментов на инфективната клиника се лекуваат 16 пациенти. Кај 15 од нив е потврден вирусот, а за еден пациент се чекаат резултати. Тројцата пациенти се уште се во критична состојба и се интубирани. Сите 7 потврдени новозаразени изминатава недела се од Скопје. И тоа по 2 случаи се од Кисела Вода и Газибаба, а по еден од Илинден, Бутел и Аеродром. Сите 20 пациенти се на возраст од 60 до 84 години, со коморбидитети и сите се хоспитализирани. Вирусот на Западен Нил е сериозно вирусно заболување и состојбата кај нас треба внимателно да се следи, бидејќи ако само 1% се со тешки симптоми, тогаш бројката на заразени е околу 2000 лица, велат инфектолозите. Додаваат дека сите така наречени вектор преносливи болести се добиваат од заразен комарец, а преносители освен тигрестиот ги има повеќе од 60 видови. Го знаеме причинителот, го знаеме векторот и го знаеме домаќинот. Можеме да делуваме само на векторот. Повеќе од 60 видови, не е само Аедес еģipti, што е најзастапен тука, и тигрестиот комарец, повеќе од 60 видови на комарци го пренесуваат вирусот. Скоро сите птици, повеќе од 300 видови птици можат да бидат домаќина, околу 30-тина, вклучувајќи го и човекот цицачи, можат да се разболат. Доколку ни се јават повторно нови случаи, ќе мораме многу поопсежна акција да направиме за уништување на овие комарци. Во однос на болеста, доктор Марковски вели дека инкубацијата трае од 6 до 14 дена. Поголемиот број од заразените се асимптоматски, кај мал број завршува со симптоми на грип, а кај 1% може да се развие тешка клиничка слика со воспаление на мозочната обвивка. Кај западно-нилската треска, од досегашните искуства, некаде смртноста е од овие тешките до 20%. Значи, можна е и смртен исход, колку ќе трае лекувањето е индивидуално, значи веќе, пак ќе речем, ние немаме специфично средство антивирусно, туку ќе мора да ги лекуваме последиците кои настанале, во овој случај енцефалопатиите. Сами по себе, нели, тие се многу тешки за лекување. Кај нас мислам дека се уште нема починато, што значи дека добро се носат колегите од инфективна клиника. Инфектолозите апелираат повеќе да се обрне внимание на уништување на комарците и да се воведат повеќе прскања против комарци, бидејќи тие се главниот причинител за болеста. Надлежните апелираат, ако граѓаните почувствуваат висока температура, главоболка, треска, дезориентираност, веднаш да се јават на инфективната клиника. Остануваат и понатаму препораките до граѓаните да се користат средства против комарци, да се носи облека со долги ракави и ногавици, особено во вечерните часови, да се постават заштитни мрежи на прозорците и да се отстранува застојната вода во дворовите каде комарците се размножуваат. Првиот случај оваа година на западно-нилска треска беше регистриран во Македонија на 15 мај, а заразениот пациент беше од Велес. Скоро сите 20 заразени пациенти вирусот го добиле од домашен комарец.